Епа здраво пријатели, добродојдовте у 39-та епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов, ова е The Better Nutrition Show и се надевам имате одлично лето. Знам дека малку е времето жешко, али у секој случај јас бирам топло наспроти ладно. И она што ми е многу драго е што денеска ќе зборуваме за една тема што знам дека ќе ви направи огромна разлика и ќе ви даде поттик и мотивација, инспирација на оние кои што можеби се мислите или веќе сте во некаков процес. И јас сум денеска посебно возбуден затоа што имав неверојатен почеток на денот. У принцип сум човек кој што е тотално несмасен со кога се работи за коли, автомобили, дефекти и така натаму. И денеска имав прилика да имаме една мала ситуација, но која што се реши брзо со помош на мој пријател. И ако ви интересира малку повеќе колку сум ја неспретен у тој дел, проверете го мојот Snapchat профил Coach Јосиф и ќе слушнете целата приказна, али тоа направете го денес, пошто знаете дека истекува приказната. Како и да е, она за што денеска мене ми е целта да зборувам е една тема која што јас ја нареков очекување наспроти реалност, затоа што многу луѓе кои ќе почнат во процес на менување на навиките животни во делот на исхраната, вежбање и така натаму, се соочуваат со нешто што се вика реален свет и реално што мене ми се случува денеска, неделава, месецов и низ целиот процес и што можеби јас сум имал како очекување кога сум почнал. И ќе покријам 4 работи кои што се исклучително важни кога се работи за очекувања наспроти реалност, затоа што никогаш нашите очекувања и тоа како мислиме ние дека ќе течат работите не се случуваат така, затоа што едноставно мораме да заслужиме и да научиме некои работи низ тој процес и да ги заслужиме резултатите кои што ги сакаме и никогаш не ги добиваме кога ни требаат. Туку исклучиво кога ќе заслужиме. Затоа ќе поминам 4 работи кои што се исклучително важни. Прва работа е тоа да никогаш не се фокусирате на резултатите. Многу луѓе се фокусираат на резултати, секој ден се поваги, секој ден се мерат, секој ден се споредуваат и така натаму. Ја би ве советувал да наспроти тоа и наместо да се фокусирате на резултатите, уживајте во процесот и фокусирајте се на дневната дисциплина. На тоа да следам се што треба, да можеби пијам доволно вода, да сум можеби физички активен ако треба тој ден, сум поставил цел да бидам физички активен, да ги имам сите оброци, да бидат квалитетни и така натаму. Оставете вашата дисциплина и вашите навики да ја завршат работата. Не се фокусирате никогаш на резултатите. Не очекувајте дека втора работа дека ќе бидете во карантин. Не очекувајте дека ќе нема дистракции, дека ќе нема луѓе кои што ќе ве дефокусираат, дека ќе нема ситуации, прослави и настани и моменти и луѓе кои што нема да можеби ве ставаат во искушенија. Тоа е нормален процес и практично тука е најголемиот предизвик, да никогаш не можеби храната и ситуациите имаат контрола врз вас, туку вие да имате контрола над нив. Некогаш луѓе ќе ви всадат семе на сомнеш, дека ама тоа ја мислам дека не функционира, јас имам слушнато, познавам еден кој што не знам што и така натаму, значи околината и луѓето секогаш ќе ви всадат семе на сомнеш. Затоа гледајте да никогаш тоа не ви влијае. Знам дека е тешко, но во тоа е предизвикот, бидете јаки и вие контролирате ги тие ситуации. Трета работа и која што исто така исклучително важна е да не се фокусирате на краток рок. И јас би ве советувал да воопшто не ни почнувате ако сакате експрес резултати. Ако сакате експрес резултати, посегнете по нешто што е експрес, посегнете по нешто што не знам, у принцип не ни знам по што да посегнете, али ако мене ме прашувате, јас не би ни се нафатил да ви помогнем ако очекувате искрено експрес резултати, дека преку ноќ ќе се случуваат работите, тоа е тотално невистина и не постои во ниту една работа и ниту еден аспект од животот. Четврта работа, исто така исклучително важна, никогаш не се споредувајте со никого и никаде. Секој има свој пат, секој има своја историја, секој има свои навики, своја дисциплина, свои предности, свои недостатоци, мани, врлини и така натаму, затоа никогаш не се споредувајте со никого. Ке слушате многу луѓе како ви кажуваат дека кога они некогаш почнали и го користеле тој начин, оваа диета, оваа вежба и така натаму, се десиле чуда за краток рок, али тоа е булшет, тоа не постои, затоа фокусирајте се на себе и на својата дневна дисциплина и никогаш не се споредувајте.
споредувајте се само исклучиво со никој друг и со вас. Така да мислам дека овие 4 работи кои што ви ги спомнав многу ќе ви помогнат, тоа знам дека многу ќе ви помогнат. И споделете го ова доколку сметате дека на некој друг ќе му помогне. Тука завршувам јас со 38 епизода, одам да си бркам други обврски поради ситуацијата која што си ја направив од Сабајле. Имајте си убав ден, убав остаток од летово и пливајте. Чао, чао.